Добър ден на сите. Секако во рамки на дневните активности на премиерот, денеска по програма, кој што гледате, сме во Општина Чашка, во посета на неколкуте училишта во рамки на Општината Чашка. Во моментов се наоѓаме во Чашка, во школото Тодор Јанев, која што јавността ја препознава и по предходните бойкотирање на, и бойкотот на наставата. И секако мило ми е од лице место да можам и да потврдам и да повторам дека изнајдеме соодветно решение за надминување на проблемите околу одвивањето на наставата и секако од таа причина издвои време да дојдам и на лице место да се уверам дека наставата тече напоко како што е договорено да се спроведе наставата и секако Општината и Министерството за образование и наука се во тековна процедура и постапка за решавање на просторните потреби за ново формираното училиште на албански јазик и со тоа фактички ќе се овозможи од наредна школска година наставата да се издвојува, да се изведува во издвоени два посебни, засебни, независни институции, школи, кои што сами по себе, по статутите и по програмите, ќе ги изведуат наставите на соодветниот јазик по кој што се информирани. Покрај ово школа, значи, претходно успад бевме во Согле и таму ги посетивме учениците и школото и по одавде во Долно Јабовчиште ќе имаме можност школото Лирија да ја посетиме, да видиме и таму како тече наставата.